Ризик. Си беше еднаш едно село во кое што живееја суштества на дното на една голема кристална река. Речната струја тивко ги зафаќала сите, младо и старо, богат и сиромав, добар и лош. Струјата си го тераше патот, познавајќи ја само моќта на сопствената кристална вода. Секое суштество на свој начин се држело цврсто за гранчињата и камењата на дното на реката, бидејќи цврстото држење бил нивниот вообичаен начин на живот, а спротивставувањето на речната струја нешто што го учеле од раѓање. Но едно суштество на крајот рекло: уморен сум од држење. Иако не можам да го видам тоа со своји очи, верувам дека струјата знае каде оди. Ке се пуштам, па нека ме одведе каде ќе ме одведе. Држејќи се овде вака, ќе умрам од досада. Другите суштества се насмеале и рекле: будала, пушти се и струјата која толку ја величиш ќе те фрли и смачка од камењата и така ќе умреш побрзо отколку од досада. Но суштеството одлучило да не ги послуша и, земајќи здив, се пуштило и струјата веднаш го понела и фрлила врз камењата. Сепак, со време, бидејќи суштеството не сакало повторно да се задржи за нешто, речната струја го подигнала, слободно од дното, и суштеството повеќе не добивало гребнатини и повреди. Суштествата по текот на реката, за кој што тој бил странец, викнале: погледнете чудо, суштество исто како нас, а лета. Погледнете го Месијата, дојде да не спаси сите. А суштеството кое го носела речната струја одговорило: не сум ништо повеќе од вас. Реката со леснотија може да не ослободи, само ако се осмелиме да се пуштиме. Нашата вистинска задача е ова патување, ова авантура. Но тие продолжиле да извикуваат: Спасителот! Држејќи се и понатаму цврсто за камењата, и кога погледнале повторно нагоре, суштеството веќе го немаше, а тие беа оставени сами, создавајќи легенди за Спасителот.